Шенгенскиот мотор шоу ни представи многу новитети, но најбитниот и најексклузивниот е Mercedes Maybach EQS SUV. Денеска во нашето студио го имаме господино Славче Таневски, зад чиј подпис стои дизајнот на ова монументално возило. Добре дојдовте во автомагазин. Не ви е прв пат да гостувате тука, а пред една година и пол дена се сретнавме во Минхен, каде што беше и премиерата, визуелната премиера на EQS SUV. Кој е предизвикот да се направи едно ултраскапо или ултрапремиум возило? Токму така, благодарам на поканата. Мило ми е што сум овде во Македонија. Обично се гледаме на големите светски сајми, како што беше и сајмот во Минхен пред две години, каде што го најавивме во концепт издание Maybach SUV, Maybach EQS SUV. Сега го промовираме како верзија за производство. Најголемиот предизвик е што ново би понудиле на клиентелата во однос на луксузот на највисоко ниво. Како тоа би изгледало во ова SUV форма на целосно електрично возило. Да напоменам дека ова е првото fully electrical или целосно електрично возило од Maybach, што ми представува посебна чест да имам работел на него како екстериер дизајнер. Кој е предизвикот дизајнерски во однос на дизајнирањето на возила со класични мотори и со електрика? Па платформата е различна. Кај електровозилата имаме голема батерија која што треба да се смести помеѓу оските на возилото, затоа меѓоскиното растојање е раздолжено. Имаме нови премиси со кои што мора да работиме. Тоа ни ја подигнува целата кабина нагоре, седиштата, целиот интериер, и мора да сметаме на повисоко возило. Кај SUV-ата тоа полесно да се реши, кај лимузините е потешко, нормално. Но во секој случај, од друга страна, имаме и позитивни работи, како, например, помалце технички елементи, електромоторите се помали габаритно, така да тука интериерот добива на простор, имаме повеќе интериер, повеќе багажен простор за корисниците. Еден од твоите дизајни е и Mercedes SL, ексклузивен кабриолет кој е на една пресвртница. Кој беше предизвикот пак да се направи такво едно возило со такво едно долго педигре и со извонредно голем успех на пазарот и голема вредност кај колекционерите? SL-от е иконска кола, многу битен продукт на Mercedes-Benz за неговиот имидж, и низ децениите се има прославено како возило на celebrities и секој го знае SL. Голем предизвик беше во ова време на електровозила и на ниски CO2 емисии да се произведе таков автомобил со големи перформанси, и клучен фактор беше дизајнот. Така да мислам дека успеавме да извадиме многу убав, една од најубавите според мене SL генерации, но беше многу критично. Дали ќе го има или воопшто ќе го нема SL-от, и се тоа зависеше од дизајнот, затоа што SL-от го продава дизајнот, механиката веќе имаме од AMG, таа е беспрекорна, и ова е друг аспект кој што е примавлив за мене како дизајнер, да можам да работам на повеќе различни каросерии, повеќе различни брендови, како например AMG, EQ, Mercedes-Benz и Maybach во случајот сега со најновата премиера. Ајде малку да позборуваме за тебе. Ти си одамна излезен од Македонија, но уште од дете знаеше дека ќе бидеш дизајнер на автомобили. Твоја пасија ја неговаш долго време. Дали би можел да дадеш некоја смерница за нашите млади инженери и дизајнери како да се развиваат и што да прават за да достигнат едно ниво како ти што го имаш достигнато, кое е рака на срце и мораме да бидеме тука нескромни од светски размери? Па уште откако знам за себе, не сум имал план Б.
многу деца сакаат да бидат астронаути, доктори. Јас секоја сакав да бидам дизајнер на автомобили и работев цело време на тоа. Треба да се има талент, нормално, за цртање, таа некоја уметничка жица да има, да има секој, но пресудно и е напорната работа, само иницијативата. Јас секојаш, дури на факултет, дека студирав, секојаш и работев проекти надвор тоа што ми беше зададено, секојаш истражував нови работи, барав туториали, учев нови софтвери. Така да мислам дека е напорната работа, пасијата за тоа што го работите, било во која област, и нормално странските јазици помагаат да стават. Значи, едукација, едукација и Absolutely. Само едукација. Добро, но за да се биде дизајнер на автомобили, потребно е да се има и голема техничка подготвеност, бидејќи автомобилот пред се е техника, а дизајнот мора да се вклопи во таа техника. Значи, мора да се знаат добро и техничките параметри. Тоа оди рака под рака, секако. Јас работам сега со огромен тим на може би најдобрите инженери во светот од секоја област, од аеродинамика, од производство, интериер, ергономија, така да работиме секојаш во тим. Нормално, јас сум задолжен да ги скоординирам сите, за возилото да го склопиме на крај и да, да изгледа убаво, функционално, практично и на крајот на криштата да, да се исплати кога ќе се продаде некој. Ке се вратиме малку на EQS SUV. Тој делува монументално. Неговите димензии се огромни, но сепак отпорот на воздух е многу низок. Како се постигнува тоа? Со многу студии на почеток на проектот. Капката како аеродинамична форма, ние ја земавме како, како пример. Ставивме на нашиот технички пакет, што ни значеше каде се оските, каде е батеријата, и пробавме да направиме една слиена форма, која што има, нели е округла напред, позади е опагачка, ќе можат гледачите да, да го видат. Да, тоа ги гледаат сега во моментот од ви инсерти што ги пуштаме. Така да, инспирацијата од, од капката и тие се некои основни аеродинамички принципи кои што ги следевме од почеток на, на проектот, при цртањето и нормално до крајот на, на проектот се изврши доста симулации на почеток, а потоа и ново тестирање во воздушните тунели. Спореден со конкуренцијата, да кажеме BMW XM или Rolls-Royce Cullinan, Bentley исто така има огромно SUV, кои се предностите на Maybach? Предностите на Maybachот, EQS SUV, се тоа што се има посебна платформа за електровозила, за тоа што е електровозила, и ги имаме сите предности кои што ги нуди истата платформа. Значи, најголема аеродинамика, најдобра аеродинамика, оптимална просторност, оптимална автономија, доколку мислам дека конкуренцијата има платформи кои што ги дели и на електровозила и на возила со мотори со внатрешно согорување. Така да, речам, ги има, ги има најлошото од двата света. Кога ќе се обидете да ги, да ги комбинирате двата, мора да правите многу компромиси. Во случајот кај нас, кај EQS и EQE фамилијата, се одлучиме да направиме посебна платформа за нив, за да ги искористиме сите предности кои што би ја нудела таа ексклузивно електрична платформа. Mercedes-Benz е луксузна марка, ексклузивна марка, но и е технолошка марка. Во портфолијото на Mercedes, барем во комерцијалните возила, се и горивните келии. Дали се размислува во тој смер и кај патничките возила? Мислам дека тоа ќе остане, барем за сега, ексклузивно за товарните возила, за комерцијалните возила, доколку, додека кај патничките сме насочени кон електрификација. Строго електрификација. Што може да очекуваме во иднина од, од подбрендот Maybach и од Mercedes? На што се работи се?
Сега не можам да откриам многу. Не многу, но општо. Значи, ке имаме... Майбахот го гледаме како најлуксузен бренд, кој што треба да ги оплемени некои од нашите постоечки класи, серии. И така ќе продолжи. Ке имаме наскоро уште една премиера на уште едно Майбах возило. Но за сега фокусот е на EQS SUV, така да се надевам дека гледачите ќе уживаат. Да, тоа е возило кое ретко кој може да му одолее барем на неговиот изглед и ексклузивност. Славче, јас многу ти благодарам што одвои од твоето скапоцено време да бидеш наш гостин тука во нашето студио. Ти посакувам уште успешни дизајни и се разбира уште многу награди за твоите дела, кои верувам дека ќе бидат и мото за нашите млади инженери и дизајнери да се развиваат понатаму. Знам дека си доста активен и во едукативниот процес. Така, сакам тоа што сум го научил од некој да го предадам на наредната генерација, така се ангажирам помалку и само иницијативно, така да сум активен на Машинскиот факултет во Скопје, како и во, на факултетот во Минхен, факултет за дизайн, каде што всушност јас дипломирав. Така да тие институции, образовни институции кои што ме подигнале, се навракам кај нив и пробувам јас да ги инспирирам наредните генерации. Уште еднаш благодарам и ти посакувам многу успех во твојата понатамошна работа.